Добро вечер со кот. Геврек и јогурт е главното јадење на учениците во текот на целото школување. Манџа и супа може да добијат само во градинките или во дневните престои на некои основни училишта. Во средните е најлошо затоа што хамбургерот се уште е главен на менито. Во студентските мензи не ни беше дозволено да ѕирнеме. Кот направи истражување. Каква храна јадат децата? Дали е воопшто здрава? Майонез, виршли, чоколадца, крем банани, па најдовме дури локум, кафе и наут. Сето ова го видовме на листите на јавните набавки во некои скопски градинки за минатата година. Откривме и дека градинката во Шуто Ризари минатата година останала 18 дена без храна за децата. Но не е се така црно. Пронајдовме и позитивни примери. Кот беше на појадок во неколку скопски градинки. Компир манджа, макарони. Со што? Со кетчап, банана и или јабоќе. Супа, пире, пилешко, пире. Сега една изотов, па ленце ке ме стави у стенда. Леќа, граф, зелка. Ова не е реклама за здрава храна. Туку омилиното јадење на група 4 годишни деца од градинката Чекорчево на селбата Аеродром. На утринското мени во градинката има макарони со сирење и јогурт. Во оваа градинка со новиот начин за нова и здрава исхрана, преку песна и игра се сменил апетитот на децата. Но пред неколку години начинот не беше ваков. Повели. Ајде. Ѕирнавме во кујната каде се подготвува ручекот. Околу пладне децата ке јадат зеленчукова манџа. Храната во оваа градинка се подготвува со доктор и нутриционист кои одлучуваат што ке се јаде и колку калорично да биде. Сладките ужинки веќе ги нема. На нивно место е свежото овошје. Агенцијата за домаќинство Шонета и оние од таму ни даваат нешто, нели, колку треба да биде. Доктор ги исто имаме од што ни доаѓаат од надбор и тие исто проверуваат калоричноста на децата, на храната што е тоа. Има ли место за да речеме да се промени нешто место тортичка да добијат овошје? А тортички ние не користиме овошје. Овошје и зеленчук се дава. Тука ние изготвуваме две листи. Едната листа е од 8 месеци до 18 месеци, а другата листа е од 18 до 6 годишна возраст. Месечен пресли во градинка за едно денеце на Република Македонија изнесува 1490 денари, од кој што таа цена функционира од 1.11.2004 година, со што 65% 969 денари оди за храна. Голем дел од проектите ги вклучуваат и родителите, каде заедно со децата преку фигури на зеленчук и овошје и песни ги учат како шарените бои да бидат омилени и за децата, но и за родителите. Реализиравме проект «Здрава храна за детство без мана». Тука беа вклучени сите воспитни групи од Чекорче, заедно со сите деца, заедно со нивните родители. Месечно за згрижување за храна родителите плаќаат по 1500 денари. Преку тендер се бира која фирма ќе ја добија понудата да ги храни децата. Од информациите на КОД, приоритет на повеќето градинки во земјата е цената. Ретко кој во спецификацијата на документот бара и одредени квалитети на храната. Например, се бара сирење, но не се бара колкаво ниво на масленост треба да има. Кај месото не се посочува категоријата на квалитет. Кога ги разгледавме тендерските документации за јавните набавки во некои скопски градинки за минатата година, ги пронајдовме следниве натрапници: 6000 рум штангли, 4 килограми локум, 6000 круасани, исто толку тортици. На листата се најдоа и 7000 крем банани. 2500 чоколадни наполитанки имаше и майонез. Одредена количина чоколадни трошки, а градинките потрошиле и по 1 килограм смрзнати рибини прсти и неколку пакувања обланди. Очигледно, некои десерти се правени со шлак пена во прав, бидејќи се потрошени 100 парчиња, а засега е нејасно зашто служал наутот и кафето пишани на овие листи.
неизоставени очигледно биле и смуките. На Фейсбук страната за подобри услови во градинките, иницијатива на родители, токму реагираат за ваквите тендери. И секога ги видите тие менија, си има многу натрапници. Знаете, има виршли, има майонези, има маргарини, има различни тортици, различни префабрикувани производи кои во своите состави содржат различни конзерванси, бои, адитиви кои апсолутно се ставени на листата на штетни по детското здравје. И сега тоа може би е она што како изговор, не речеме некои воспитувачи или директори што влекле во дискусија во тие нели дискусии на менијата, го дале дека како не хранеле нас порано и сега сите сме живи и здрави. Зборуваат за условите во градинка. Многу од нив велат дека се уште на менито се дава храна со шекер и конзерванси, а во неколку од нив имало и труење. А родителите, кога ќе побарале, не можеле да го видат со своји очи неделното мини. Имаше ситуација каде што голема група на деца се заразија со салмонела во градинки, во кисела вода. Исто тоа беше еден огромен скандал по сите родители. Тоа беше на долго и на широко се разговараше. Веќе не знам колку пати ја земам и ја пресоблекувам дома. Ако гледам детаво, воопшто не е избришано. И кажав на дамата што ја чува и ми вика, ова не е дома. Нити им се знае распоред што јадат и како јадат. Им даваат цели јаболки за десерт ве молам. Овошни јогурти од јагода и што ја знам. За хигиена и да не правам муабет. Изревултирана сум, а не знам каде да се жалам. Дома ми викаат седи си мирна. Ќе го замразат детето ако тераш правда. Ве молам за совет. Годинава имавме прва трибина која организиравме како родители, како иницијатива, каде разговаравме за проблемот на капацитетите и проблемот на инклузијата на сите деца во рамките на градинките. Беа уредно поканети, значи сите министри, ресурсни нели сектори под министерствата кои се глобално се занимаваат со градинките, меѓутоа интерес немаше, никој не дојде на таа трибина. Една од најкритикуваните градинки од страна на родителите е 8 априлот Шуто Ризари. Градинката е изградена во 80-тите, откако постои не е воопшто реновирана. Пред една година децата скоро цел месец немале оброк. Ние како невладина организација се обидуваме да го адресираме проблемот до надлежните институции. Сега повторно се обидуваме преку одредени фондации, донатори, заедно во соработка со општината да ги подобриме условите. Навистина на Шуто Ризари треба малку време за да почне малку по-квалитетно да менаджира со градинката. Со најголема помош од невладиниот сектор, учество од Министерството за труд и социјална политика и од Обштината Шуто Ризари, се обезбедило оброк да има секој ден. Поголем дел од родителите не плаќаат. Тука се на проекти кои стимулираат децата да одат во градинка. Директорката на градинката тврди дека нема ден децата да се без оброк. Точно е дека пред една година тука немале ниту леп. Храната се носи од надворешна фирма. Нема кујна за да подготвува оброци. За појадок секогаш имаа топол пијалок, а оброкот да биде млечен. За ручек задолжителна е манджа, објаснува директорката. Ние храна имаме по тендер, бараме или по други градинки или угостителски ресторани или дуќани и они ни набавуваат храна. Како сите градинки се држиме по законот, со сите градинки ние истото го даваме на дечињата. Што имаат еве за доручек, за ручек? Доручек практикуваме да даваме чајче, маргаринче, мед. Главен јунак на една група во градинката е Спајдермен. Силниот пајак човек е голем предизвик за децата. Сакале да бидат силни како него, па затоа редовно јаделе. Ме поканија и мене, на појадок да бидам дел од тимот на цртаниот јунак. Критиките се на место кога се вели дека инвентарот е стар. Однадвор објектот зборува дека тука многу работи не се поместиле со децени. Скоро една година градинката е во рацете на Општина Шуто Ризари. Оттаму ветуваа дека ќе се подобрат условите за децата. Во градинката апсолутно фали се. Кога ќе велам се, значи мислам на прозорци, врати, дидактички материјали, за дечињата кревечиња, шкафчињата што исто така од 33 години не се променети, значи апсолутно се. Педиатрите со совет, бидете и вие дете со вашето дете. Доближате се преку игра и децата ќе засакаат да јадат,
но и да раскажат што не сакат. Доктор Денис Алк-Халили е председател на невладината Лулка. Тој не покани на разговор во детски парк. Токму тука е омилиното катче на децата, но и на родителите, кои дебатираат дали се добри или лоши градинките и каква храна јадат нивните најмили. Условите, посебно во градинките за децата, мора постојано да се подобруваат, значи постојано да се надградуваат. Ние имаме модели, значи на градинки на запад кои што се далеку понапред од нашите. Меѓутоа, работата е да се запазат оние основни нели хигиенски стандарди, основи во однос на опременоста на градинките, во однос на нели она да нема влага и сето тоа. Така да мислам дека релативно тоа сега за сега се одржува. За него треба да се промени голем дел од менито во градинките, но и родителите треба бар еден ден да напишат самите што тие јадат и каков пример се за децата. Релативно е добра храната, затоа што има, како што кажав, деца кои што многу подобро јадат се хранат, значи во градинка отколку дома. Тоа не дека родителите не сакаат да им пружат на своите деца, меѓутоа сите групи на храна, значи застапени се и месо, значи и зеленчук и манджар. Тоа што е битно е да има малку поголема транспарентност, односно на некој начин и родителите да бидат квалитетно информирани и консултирани. По закон во менијата кои се во храната во градинките треба да бидат истакнати јавно и транспарентно, па мајките често ги сликаат и ги ставаат во групата на дискусии. Во тие дискусии често ќе сретнете различни ставови или на родителите, меѓутоа што она што јас лично и како иницијатор и имаме како став е дека нашите лични ставови во однос на храната не треба да бидат оние кои ќе ги диктираат трендовите во храната и во градинките. Сакавме да снимаме и во други градинки, каде на менито храната е многу поевтина и со послаб квалитет, но таму не сака да влеземе и да бидеме нивни гости. И учениците од основните училишта најмногу сакаа да јадат макарони. Но што се има на табелата на нивната исхрана? Колку заработуваат добавувачите? Дали за цена од по 100 денари за оброк е доволно децата да ги добијат сите потребни здрави намирници? Миомир Серафинович истражуваше. Главното јадење подготвено, макарони и сирење. Јогуртот проверен. Во училишната меза во Јан Амос Коменски е поставен приборот. Учениците од целодневна настава, а во ова училиште ги има 240, го чекаат звончето во 11:15. Макароните се едни од омилените јадења на учениците и главната куварка го потврдува тоа. Овие деца повеќе се на тестенините, шпагетите, макароните повеќе ги сакаат. Особено манџите по не сакаат да ги јадат, ама сепак и тоа мора да го готвиме. Условите што ги видовме во оваа училишна меза се извонеди, но тоа не треба да не чуди. Единствена во Македонија со сертификат ISO 22000, стандард кој го немаат ни најголемиот дел од елитните скопски ресторани. Кога баравме каде да снимаме, Општина Карпош веднаш ни дозволи да ја снимиме мензата во Коменски. И представителна, и уникатна, нова, а вработените со обука за безбедност во приготвувањето на храна. Но ова е исклучок. Некаде мензите се студени, некаде храната се подготвува во стари лонци, некаде се дава сува храна. Такви се условите и можностите во одредено школо, во одредена општина. Ирена Милевска е дипломиран биолог. Работена е во општина Карпош за контрола на безбедноста на храната. Во другите општини нема таков профил на општински службеник. Вели вршела чести контроли во 10 училишни мензи во Карпош. Некогаш се откриваат мали недостатоци кои операторите веднаш ги исправаат. Јас како властено лице одам во чисти контроли, пишувам записници кои што се наши интерни записници и со тоа укажуваме на мали неправилности. До сега имаме отлична соработка, можам да кажам, со концесионирите. Но кога ќе се изгребе под дното на металната чинија на предучилишната, училишната, средношколската и студентската исхрана, има многу детали кои не се забележуваат додека манджата испарува. Во градинките децата пијат турско кафе и јадат мачкан мајонез, купен по најниска цена со државни пари. Средношколците главно се оставени сами на себе и на хамбургерите во близина на училиштата,
што ги купуваат со нивни пари. Студентите се срама да кажат што им даваат во менза да јадат за бонувите, кои пола-пола ги платјаат со државата. Учениците на целодневна настава имаат доручек и ручек во менза, а сметката, која за месечен оброк изнесува околу 2000 денари, ја платјаат родителите. Или колку мензи, толку тендери со различни правила. Почнавме од градинките. Најдовме две тендерски спецификации на три градинки од Скопје и градинка од Вевчани. Само во една имаше критериум квалитет при изборот на најповолната понуда. Во другите две цената беше единствено важно. Кога ја пребаравме спецификацијата за тендерот во градинката Планински цветови во Вевчани, воопшто не најдовме дека е спомнат зборот квалитет. Во една спецификација на скопската градинка Корчагин е спомнат квалитет, но не како критериум за тендерот, туку дека сите производи кои се набавуваат треба да имаат квалитет согласно правилниците за одреден тип храна. Само во една спецификација за победа на тендерот за набавка на храна, квалитетот носеше 30 бодови, а 70 носеше најниската цена. Истражувањата за безбедност и квалитетот на храната во мензите се проверува во Институтот за јавно здравје. Тие истражувања ги платја државата преку Министерството за здравство. И експертите отаму знаат дека квалитетот, кој е многу важен во детската исхрана, воопшто нема значење на тендерите. Е, тоа е нешто на кое што не можеме ние да влијаме за жал. Ако се сменат законските или подзаконските акти, ние на тоа би сакале да имаме некакво влијање, или не само ние, туку стручните лица кои што се таму вработени. Они се врзани со тие јавните набавки и немаат многу избор. За жал, сега мислам дека се уште цената е доминантен параметар по кој што се определуваат. А и во онаа спецификација каде квалитетот беше поставен како критериум кој носи 30 поени, за нас како лаици во најмала рака беше чуден и тешко проверлив. Па така, ако млечните производи имаат свойствен свеж вкус без странични вкусови, ќе добијат 20 поени. Ако пак јогуртот или млекото имаат помалку свойствен свеж вкус, горчлив или блантав, ќе добијат од 10 до 19 бодови. А доколку млечните производи се во свежа состојба имаат несвојствен вкус на расипана храна карактеристичен за стоките, ќе добијат од 1 до 10 бодови. Со расипан вкус до 10 поени. И лебот може со мирис, вкус и изглед да добие 30 поени во рамките на графата квалитет. Па ако мострата на лебот пријавен на тендерот има помалку свойствена свежина во устата, непријатност додека се пробува, таквата мостра ќе биде оценета со бодови од 10 до 19. Сето тоа се прави на тендерот, а набавката за градинката трае цела година. Квалитетот на храната му е специјалност на доктор Спировски и за него е спорно кој се грижи за тоа вреднување. Доколку тоа го прави квалификувано лице, а тоа треба да биде хемиски аналитичар квалификувано лице, кој што ја има, кој што најчесто работи во услови кои што врши проверка на леп. Значи, ние во наша останова можеме тоа да го направиме затоа што имаме квалификувани луѓе за органолептичка и другите делови на хемиска анализа. Јас не сум сигурен на кој тоа прави го прави во градинка. Проверивме на интернет сајтот на јавните набавки. Последните набавки на храна, например, во градинката Олга Мицеска во Ткичево, се направени со единствен критериум – најниска цена. А проблем не е само квалитетот, туку и безбедноста на храната. И во оваа област контроли прават експертите на Институтот за јавно здравје, и во училиштата, и во градинките. Ристовска вели дека нивните анализи покажале дека се обрнува доволно внимание на храната, но и дека често наоѓаат примероци кај вработените кои веднаш се отстрануваат во интерес на здравјето. Тука може би е малку повисок процентот, да речеме на годишно ниво, може да се движи во одредени градови до 10%, меѓутоа, тоа се сепак ви велам осетлива метода за рано откривање, за да се превземат мерки. Во внатрешноста може да се рече дека е така позастапено. Да. Целодневната настава во основните училишта е продолжение на прехранбениот синџир по македонското образование. И таму се вршат чести контроли и од Институтот за јавно здравје, но и од Агенцијата за храна. Мензите мора да имаат договор со институт и редовно, најмалку на 2 месеци, да вршат здравствени анализи. Во Карпош имаат и собствена контрола. Има недостатоци, но се незначителни, ама обврзувачки по ХАСАП стандардите. Да речеме, недостаток на неправилно осветлување, електрична инсталација, немање на комарници или мрежи, ги викаме,
на прозорите кои што се отвараат во кујната, бидејќи мора да има тоа ние. Сакавме да ги прашаме и прводелинците што мислат за храната во Коменски, но директорката ја оцени КОТ како политичка емисија и поради тоа љубезно ни пресмета дека децата немаат дозвола за таков вид анкета. Но не е само политика. Во училишната исхрана има и помалку пријателски и политички врски, а пред се убав бизнис. Родителите платят по околу 2000 денари месечно за два оброка дневно, но има оператори кои на тендерите поведуваат со пониска цена или на електронските набавки нудат оброк за целодневна по 1500 денари. На тој начин ги победуваат конкурентите, но во реалноста прават друга финта, па доколку детето зема и репете, покрај вообичаената порција, родителот ќе мора да доплати уште 500 денари. Не секаде е раширен овој бизнес. Например, во Газибаба има само едно целодневно училиште, во Аеродром се 6, но со најмногу ученици од сите скопски општини. Операторите покрај за безбедноста мора да вложуваат и во квалитетот на храната, односно менито. Менито, било пролетно, било есенско-зимско, го подготвува заводот за унапредување на доматинство и тоа чини по 12.000 денари за секоја сезона. Но предлог менијата, односно таблици за исхрана за училишните мензи, биле подготвени и од Институтот за храна пред неколку месеци. Има и препораки кои производи да се сведат на минимум во детската исхрана. Пред неколку месеци и владата на Република Македонија, конкретно кабинетот на премиерот на државата и советниците негови во однос на здравството, се обратија до нас, како што се обратија и до многу институции, со барање нашата институција да предложи препораки за подобрување. Ние тоа го направивме и го доставивме до нив. Тоа она што сакавме да се зголеми квалитетот, да речеме, на протеинската храна, да се намали внесот на месни преработки, во однос на ужинките, да не се даваат ужинки кои што се концентрирани шекери, што се случува, како, например, тортица или некоја, како да речем, сладко или колач, туку тоа да биде малку по-комплексно, да биде овошје, да биде некаква приправка од овошје и така натаму. Последните неколку години храната има подобрување, но пред неколку години во Киселавода имаше неколку градинки каде имаше труење. Поради застарени услови беа затворени и повеќе мензи. Клучна брава на вакви мензи од друга страна отвора поголем проблем. Тоа е најлоша варијанта, мислам, во однос на исхраната на децата за време на нивниот престој во училиштата, затоа што доколку нема кујна, тогаш децата носат дома, од дома носат храна, ја носат често пати на несоодветен начин, со книгите измешана, нели, потоа јадат во училница на клупите каде што се одвиваат и други нехигиенски активности. Затоа се препорачуваат и мерки за подобра безбедност на храната. Засилена контрола во однос на хигиената во самите објекти, потоа засилен надзор над работата на вработените лица и обука на вработените лица за хигиенските навики, кои што тоа се јавува како недостиг. Со своите препораки експертите отишле уште подалеку. Државата преку субвенции да мотивира производство на здрава и органска храна за детските мензи, па дури и да направи безбеден круг околу училиштата, без продавници и сендвичари. Тоа е сериозен проблем. Сериозен проблем, не само внатре. Голем дел на државите тоа го дефинирале минимум 100 метри од училиштето да не постои таква продавница. Значи да не биде во видокругот на оние кои што најчесто се конзументи, тие продавници за тоа се и отворени тука. Средношколците всушност се најзапоставени во овој тип на исхрана. За нив фастфудот покрај странско име е и главна храна. Најчесто тостови, нешто хамбургери, такви ствари. Сендвичи, брза храна тоа, хамбургери. Малце е неизбежно заради тоа што немаме многу голем пристап до здрава храна и пустините се повисоки, но нормално дека еднаш во неколку денови тоа ќе се случи. Нив можеби никој не ги прашал дали сакаат поздрава храна од саламата во тостот, па на прашањето на КОД дали би јаделе во училишна менза, без проблем сите беа едногласни. Зависи од тоа што би правеле во кујната. А ако има квалитетна храна, би јаделе. Но додека некој ги слушне, тие веќе ќе бидат студенти и ќе платјаат скапи фенси кафиња и суви сендвичи по бифејата на скопските факултети, затоа што таму нема студентска менза, туку елитни кафулиња. Манджата се вари во студентските домови.
Бидејќи никој од Министерството за образование не беше заинтересиран да разговара за темата, тргнавме кон задниот влез на кујната во студентскиот дом Кузман во центарот на Скопје. Врејќи компири наредени во влезот на кујната. Натрешноста на мезата речи си иста како во времето кога јас бев студент, а верувате, тоа беше многу одамна. Слично беше и менито, а студентите главно молчат за храната. Или па гледајте си ги едва и добиените соби во домовите и плашејте се да не останат без нив, велеа дека храната е супер, ама можело и подобро. Задоволен за таа цена што ја плаќаме, доволно. Мислам дека може да се промени, меѓутоа не би сакала сега да зборувам, значи моментално, пошто се брзам. Имаше и некој послободен. С храната, па, може нормално да биде подобро. Било и подобро, живеам така. Не живеам во овој студентски, во друг студентски, али може да биде стварно подобро. Па треба поздрава исхрана да се воведе и некои продукти, например студентите што често ги јадат, да ги има во поголема количина, има некои продукти што не ги јадат, а остануваат во големи количини на крајот од денот, не искористи. Студентите и натаму ги продаваат студентските бонови за да заработат за оброк надвор од мензата. Боновите ги платјаат по пола со државата, а начинот на платјање е причина зошто не успее идејата приватен оператор да ја преземе студентската исхрана. Ќе треба да направат дупли договори. Едни со државата, која заостанува со платјањето, а втората половина од парите да ја чекаат од студентите познати по своите тенки и скромни паричници. Бизнисмените кои работат со училишните мензи пресметале дека две половини во студентската менза се нула денари, па се откажале. Баравме мислење од студентските организации, пред се студентскиот парламент, но и од останатите студентски удруженија. Немаше интерес ниту од нивна страна да кажат што знаат за менито на студентите и како тоа се набавува и изготвува. Поранешниот председател на студентскиот парламент во едно интервју, пред да си замени од функцијата, тврдеше дека не било здраво студентите да јадат после 8 часот навечер, што може би е точно за деца во градинка. Овој прехранбен циклус полека се заокружува, затоа што поранешните студенти сега се повторно во редот за градинките, за собствените деца. И повторно ги разгледуваме спецификациите. Во една од нив гледаме дека вевчанската градинка набавува килограм кафе, иста количина како какао. Не можеше да се процени дали на децата им прават бело кафе или пак негователките си прават турско кафе за да си удрат желба во филџанот. Но покрај смокито, кое е најстрого забрането како исхрана за најмалите, во спецификацијата на скопската градинка Корчагин откриваме вистински бисер. 230 тегли майонез. И нашиот соговорник слушнал дека майонезот го мачкаат на леб во градинка, но дека го нема во менијата кои ги прегледуваат. Еднаш во месецот максимум, доколку немаме друг избор. Затоа што има финансиски лимити и така на, доколку нема избор, значи максимум еднаш во месецот да биде, да не биде тоа редовно. Анализите на институтот покажале дека во градинките има квалитетна храна во однос на парите што ги добиваат за таа ставка. Но со години откриено дека има повеќе масти во исхраната, а помалку протеини од потребите на децата. Штетноста од квалитетот во однос на нутриниот од квалитет на исхраната не можете веднаш да ја видите. Меѓутоа, ќе ја видите во рана појава на ризик фактор. На здебеленост, големена телесна тежна издебеленост, зголемени масни, значи зголемени параметри на липидниот статус во крвната слика. Значи таа ќе може да ја забележите или во екстремни случаи појава на заболување. Поради елиминирање на овие проблеми, потребна е промена според препораките кои експертите ги подготвиле. Сега надлежните треба да вложат пари во детската исхрана и таа да исполни својата цел – здраво детство и за прво, и за второ, и за трето дете. Кој препишува повеќе, студентите или професорите? Па така под лупа ги ставивме универзитетските професори и нивните плагијати. Во минатиот код, како пример, беше даден труд на професорката Устијана Речковска-Шиковска од Охридскиот универзитет Свети Апостол Павле. И наводите дека таа Јапонија ја претворила во Македонија со еден свој научен труд. Кога ја баравме, не можевме да ја најдеме, но сега се огласи со демант. Еве што таа вели за случувањата на овој универзитет. Thank you.
Во оваа анализа се разработува метод на кружно движење кој се базира на GPS податоци, со цел да се пронајде најсоодветниот начин на туристичка промоција. Во ова истражување ние посебно се фокусираме на кружните движења на рентакар возилата, затоа што бројот на истите рапидно расте. Ке се потрудиме да ја докажеме ефективноста на предложениот метод преку експериментална употреба на GPS податоци, собрани од туристите кои се движат низ Хокаидо, Јапонија. Кога во минатата емисија Кот се обиде да ја добие професорката од Охридскиот универзитет Свети Апостол Павле, Устијана Речковска-Шиковска, обидот беше неуспешен. Се огласи по емисијата со демант. Најостро сакам да ги демантирам лагите и тешките клевети кои се изнесени во врска со мојата личност. Материјалите што сте ги добиле представуваат фалсификат тежок. Отидов на интервју во Охрид за да дознаам кои се објаснувањата на професорката за потемнетите страници од незиниот научен труд, кој во 2009 бил објавен на меѓународен симпозиум. Зошто се одбрале токму Јапонија за споредба и зошто всушност не се дадени македонски вредности? Туку наместо Хокаидо е ставен Охрид. Е сега вака да ви кажам, значи тука постојат цитати од литература што е земена. Тоа е еден стручен труд од Бинатото, 2009 година ми се чини, значи пред да се почни не станува никаков збор за работа на научно-стручни трудови кои следат од тезите кои сум ги работела, што е само стручен труд како преглед на литература, што сите професори и научни работници го прават, каде даваме ние преглед на литература, што се работело на таа слична тема по светот, па предлагаме како би се тоа применало и имплементирало кај нас. Во трудот имаше многу сличности на она што во оригинал го напишале незините колеги, професори од Јапонија, и она што таа со своите колеги од Македонија го пренела во трудот. Не дека Јапонија е Македонија или картите или тие слични работи, меѓутоа тоа е толку генерален и общ труд што јас не сум продолжила со истражување во таа насока, напротив, сум продолжила со истражување во насока на алгоритми за локализација со помош на безлични сензорски мрежи што е далеку од оваа тема. Кога авторот намерно или ненамерно користи туги зборови или идеи, а не ја споменува личноста, тогаш се работи за плагијат од најтежок вид. Кога се споменува авторот, но се користат неговите зборови без тие да се стават во наводници или да се вовлече текстот, тогаш се работи за плагијат од полесен вид. Пишува професорката Виолета Панзова од Филозофскиот факултет во Скопје. За научните конференции, меѓународни, домашни, меѓународни, си има едиторски одбори и едитори, низ кои поминал и овај и сите мои трудови, а сличност на зборови, цитирани литератури користени и споредувани модели ќе најдете во работата на секој научен работник. Трудот на Речковска е проверен на меѓународниот пребарувач Turnitin. Според Речковска не е адекватен за вакво нешто. Тој софтвер нелегална алатка по странство или по порачка како е правен под уцена на актуелниот менеджмент на универзитетот, се со тенденција и цел, е стара приказна, а е злоупотребен, беше предмет на судска постапка и добиена е пресуда да моето разрешување од функцијата проректор, односно обидот за разрешување од функцијата проректор за настава, таа одлука е поништена, значи во која беше пласирано во извештај кој иначе јас тие материјали што ги држите кој никогаш и не сум го добила. Значи судот го поништи тоа разрешување, заедно и тој невалиден извештај. 30 од првите 200 универзитети во светот користат Turnitin, наведува Times. Клиентите на овој идентификатор на плагиатори се наоѓаат во 126 земји. Лани обработило 80 милиони документи, а има над 150 вработени. Професорката тврди дека сегашниот менеджмент на универзитетот води хајка против неа, а целта било таа да замине од професорското место. Уценета сум дека мојата личност ќе биде оцрнета, ќе се најдат начини и алатки, па дадене однапред подготвен извештај под уцена да подпишат некои странски професори кои што се уценети дека ќе им се прекини договорот на универзитетот доколку не го подпишат ова и не се фрли дамка на мојата личност. Еден од оние странски професори кои своевремено го подпишал разрешувањето на Речковска заради плагиаторство, ми испрати мејл во кој наведе дека бил доведен во заблуда, па го повлекол подписот од одлуката. Електронско писмо ми испрати и професорот Данчо Давчев, кој е подпишан на спорниот труд, заедно со Речковска.
тој демантира дека на УНИТ имало било какви плагијати и дека не бркал странски професори. Зошто по службена линија јас никако не можев да ве договорам како професор? Еве, мене ќе ми беше драго, мислам, да ме добиевте и да учествувам во емисијата, сигурно во минатата емисија на изданието на Код Систем. Се обиделе да ме контактирате на службениот мејл, кој што од 8 март минатата година, значи денот на жената, ми беше како награда или честитка, не знам, укинат од актуелниот менеджмент на УИНТ без образложение. Дадена е пријава во полиција, исто така и до обвинителство, исто и таа процедура е во процес. Според Речковска, не таа, туку сегашниот менеджмент на универзитетот е нелегално избран. Фалсификат има во изборот на ректорот и неговите проректори, кои што сега се разрешени. Едни со други постојано се обвинувате. Него го обвинувате за нелегален избор за професор, нелегален избор за ректор, а пак од друга страна тој пак ве обвинуваше со овакви плагијати. Јас никогаш не сум се произнела дека го обвинувам ректорот. Има надлежни институции кои се произнесле. Значи, документацијата од Сенатот на универзитетот, кој што единствено валиден да поставува или разрешува ректор, е дадена и до Министерството за образование, лично до министерот и до Државниот просветен инспекторат. Значи, тие се произнесени околу неговите избори во звања, во ректори и така натаму. Го поверав и ректорот Нинослав Марина да одговори на ваквите обвинувања, но попусто, не беше на работа. Немаше никој од ректорската управа кој би можел да објасни што се случува за затворените врати. На адресата на инспекторатот за образование поднесени се многу представки од двата табора, а дел од случаите завршиле и на суд. Некогашната гордост на владата, Државниот универзитет осниван во 2008 со одлука на собранието, го потресуваат сериозни скандали, па така наместо визионерската иницијатива за профилирање на високообразовни кадри, инспекторатот очигледно треба да почне да се занимава со прашањето кој препишува повеќе, студентите или професорите, и кој е патот да се добие функција и сенаторско столче на овој универзитет. Очигледно една емисија Код е премалку за да ги опишеме случувањата на Универзитетот Свети Апостол Павле во Охрид и сите обвинувања што меѓу себе ги прават професорите овде. За жал, овој пат не можевме да го најдеме ректорот на Универзитетот Нинослав Марина да ни каже точни ли се сите овие наводи кои ги имаа медиумите во изминативе 2-3 години. Ви благодариме што и овој пат бевте со Код. Имајте пријатна вечер.